Центарот за развој на југоисточниот планински регион од Струмица објави јавен повик за доделување на договор за јавна набавка на опрема за заштита од шумски пожари, конкретно мал противпожарен камион за гаснење на шумски и градски пожари во рамките на проектот рано откривање на пожарите и нивно движење за превенција и справување со катастрофи ЕФИДАР во југоисточниот планински регион со финансиска поддршка од Интерекипа програмата за прекогранична соработка меѓу Грција и Македонија. Станува збор за возило кое ќе биде наменето за територијалната противпожарна единица во Струмица, идентично како што доби и гевгилиските пожарникари неодамна. Тендерот ќе трае до 30 август, пошто ќе биде познато од која фирма ќе биде набавено противпожарното возило за струмичката единица. Тендерската документација може да се најде на веб страната на Центарот за развој на Југоисточниот плански регион. Инако овој центар набави две противпожарни возила за пожарникарите во Гевгелија и Валандово. Гевгелиската пожарна доби специализиран мал камион за гаснење шумски пожари спасување со цел да се покриваат потребите на општините Дојран и Богданци, додека единицата од Валандово доби пикап возило за пристап на одредени локации со пожари, докои не може да се стасува со поголеми возила. Вкупната вредност на двете возила чини околу 200 000 евра. Како што поддаче првиот човек на Центарот за развој на Југоистокот Дјоко Камче, во рамките на проектот кој треба да заврши до крајот на годинава, се планира да бидат најававени и термални дронови за детектирање пожари на тешко достапни места во подрачијата на Струмица, Радовиш и Гевгелија.